ВМРО, ОКГ и Мицкоски во паника ги ангажираа Black Cube, фирма поврзана со израелскиот Мосад, составена од разузнавачи, а позната по тајни снимки, фабрикување афери и валкани политички операции, изјави Кузеска од СДСМ. За ВМРО-ДПМНЕ, СДС се повторно демантирани и разобличени, овој пат од Томас Вајц и Брисел, и дека ИПАРД програмата не е блокирана, а реформската агенда има напредок. Наместо да одговараат за економската катастрофа, за застојот на европскиот пат и за криминалните тендери, тие прават сѐ за да го дискредитираат СДСМ и да го дефокусираат вниманието на граѓаните. Black Cube е приватна фирма составена од поранешни израелски разузнавачи, позната по тајни снимки, фабрикување афери и валкани политички операции, особено во Унгарија и во Словенија. За ситни политички поени, Филипче и СДС го манипулираа народот и ги лажеа земјоделците. Лажеа дека средствата од ИПАРД програмата се блокирани и дека европските пари паѓаат во вода. Поранешниот министер за земјоделие, Љупчо Николовски, секојдневно ликуваше дека средствата биле одземени, дека земјоделците биле оставени на цедило, како во нивно време, и дека земјоделците никогаш нема да добијат европски пари. Но вистината е сосема поинаква. По случајот во платежната агенција, владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ ги презема сите механизми во своја корист.